аз съм Димитър Гуцевски от организацията Let's Be Human. Също тук нарачахме 25 сендвичи от седмица и ќе направим една хуманитарна акция, да им го разобавиме денот на луѓето што не можат да си дозволат, на луѓето што им е потребна помош. И со еден мал гест ќе пробаме да им го разобавиме денот. Идеме до седмица, ќе видите после зашто станува збор. Еве сега сме пред седмица и идеме да ги вземеме најупавите и највкусните сендвичи. Во градот Македонија. Ајде, парам. Да ги изненадима малце. Здраво, господине! Како сте? Добри! Ето от седмица. Будам сендвич. За внучек. И да. И срекни нова година и срекни празници. Айде, айде. Чао, чао. Чао, чао. Помош, трябва да шукаме малце. Трябва помош. Айде, заедно. Не само со храна, помагаме со буткање на горнина, помагаме на луѓето. Малце се изморив, можам да замислам, не му капам. Но ова ладно. Минус 20 градуса, се смрзнав. Еве што тука ме летавме еден човек, што пробува да заработи нешто, чекај да се паркираме. Ладно, малце, повелите се. Чекай. Еве, повелете. Повелете, чекай, дали сте гладни? Гладни? Да. Седи! Седи! Чекай. Ха? Там бъде. Thank you.
решихме со нашата мала акција, со мали гестови и малце посветено внимание на луѓето што им беше најпотребно, што некој ги одбиваат. Успеавме да ги насмееме, успеавме да им го разубавиме денот. И ова е само, ова е првиот проект у ствари. Следуваат уште многу проекти, хуманитарни акции и се надеваме дека ќе разбудиме свеста кај луѓето и хуманоста кај луѓето за овие луѓе што им најпотребна помош да не се убиваат, да не се убиваат. Така да се надавам, ако ви се допадна видеото, ако ви се допадна гесто, споделете го, стиснете шер и се гледам во наредна прилика.